Не патувајте во Грција ако не морате. Препорака на Македонското Министерство за надворешни работи. Велат по последните случувања во Грција и инцидентите со македонските граѓани не можат да ја гарантираат безбедноста на македонците. Марија Котовска со оваа информација. Македонските граѓани да не патуваат во Грција, препорака на Македонското Министерство за надворешни работи, поради честите насилни протести и вооружени инциденти, како и десетина случаи на малтретирање на македонски државјани. Грција во последниве неколку месеци е зафатена од бран внатрешни немири. Престрелки, насилства, пожари и грабежи стана секојдневие во поголемите грчки градови. И додека граѓаните протестираат генерално поради незадоволството од актуелната влада, премиерот Караманлис му објави војна на насилството. Ваквите инциденти, кои за жал се уште не се ставени под контрола, се случуваат во поголемите градови како Атина и Солун, преку напади со молотови коктели и бомби на полициски патрули, странски представништва и слично, образложуваат од македонското МНР и подсетуваат дека во последните месеци десетици македонски граѓани, особено автопревозници, информирале за проблем за време на престој или транзит во Грција. Неодамна група македонски автопревозници се пожалија дека грчката полиција ги малтретира со засилени технички прегледи, а за најмал недостаток им пишуваат превисоки казни. Имаше и ситуација во која група македонски автопревозници беа малтретирани од грчките граничари, односно им беше наредено да ги исчистат сите отпадоци од преминот доколку сакаат да ја поминат границата. Не можеме да се спротивставиме, двојца полицајци дојдеа и поред по колоната отидовме и го збиравме ги обратно. Биле разбудени, симнати од возила и малтене на еден начин принудно им бил дадено ракавици, метли, канти за истите да го соберат ѓубрето. Македонски камионџи беа физички нападнати во близина на градот Лариса, а потоа беа принудени да ги отстранат ознаките Македонија од камионите. Со оглед на ваквата состојба на македонските граѓани им се советува да се воздржат од патување и подолг престој во Грција, а доколку патот и престојот се неопходни, им се препорачува многу внимателно однесување, односно безбеден паркинг, одбегнување градски центри и локации каде што би можеле да се одржуваат протести, како и одбегнување на објектите кои се најчеста цел на напади, препорачуваат од македонското МНР. Од каде што се советуваат македонските граѓани редовно да ја следат состојбата во Грција и да контактираат со македонските дипломатски претставништва во Атина и во Солун.